Со утрешните средби од Првата македонска фудбалска лига ќе се комплетира 16-тото коло. Со почеток во 13 часот ќе се одиграат следниве натпревари: Металург Скопје е домаќин на Турново, Силекс ја пречекува екипата на Шкендија, а Пелистер гостува кај Тетекс. Утре во салата Јордан Мијалков со почеток во 12 часот по 20-ти пат ќе се одржи меѓународниот турнир во борење за кадети Киро Ристов. На истиот ќе учествуваат повеќе од 50 натпреварувачи од Македонија, Србија, Бугарија и Грција. Турнирот е во организација на боречкиот клуб Балканец. По низата хуманитарни акции за собирање на парични средства за лекување на докторка Евица Бојаџиева, утре ќе се одржи хуманитарна ревија во мал фудбал. На овој хуман настан ќе учествуваат 20 екипи, од кои 19 од градот Штип и една екипа од Македонска Каменица. Официјалниот старт на турнирот ќе биде во 10 часот. Сите оние кои што имаат можност и средства да помогнат во лекувањето на докторка Евица ќе имаат шанса тоа да го сторат утре. Имено, за време на натпреварите во салата ќе има поставено кутии за донации.